Во оваа гостиварска населба Фазанерија вчера се случи трагедијата во која животот го загуби 10-годишното дете поради зателкан куршум. Повеќе деца играле кога 10-годишникот паднал, а останатите увиделе дека ја изгубил свеста. Седевме седејќи него, кај местото онде позади си седевме све и отеднаш куршумот му онаде. В глава му пукна глата пов и све крв тој се направи. И мене ми падна в ръка, ја доле го остаев, го надев со вода, го прскав. Борбата за животот на детето продолжила во гостиварската болница, па во Скопскиот клинички центар, но сето тоа безуспешно, бидејќи 20 минути пред полноќ детето им подлегнало на повредите. Го теравме овде на болница без душа, ма врата душата со инекција во срцето му стадеа. И од овдека малку беше подобро, го теравме Скопје. Престанаат. Ти весели се колку сакаш, али со куршум нема играње. Со тоа видиш нале така детето, големо дете, не е мало. А одвај ги има раснато. Со питање. Полицијата соопшти дека е започната истрага со која ќе се утврди како настанала смртта кај детето.